Слобода за Абдул Фета Алими е главното барање на учесниците на протестот, кои се собраа пред споменикот на Скендербег. Таму им се придружи и пратеникот Зијадин Села, кој повеќе пати досега повтори дека животот му го должи на собранискиот обезбедувач Алими, а со него беше и со партијето и градоначалник на Гостивар Арбен Таравари. И тие добија мајци со ликот на Алими и сите заедно трнаа кон кривичниот суд, извикувајќи: «Правдата не е пазар, нема правда, нема мир. Тој што спасил живот не може да биде терорист». Додека кривичниот суд беше заштитен со кордон од полицајци, демонстрантите упатија пораки дека оттаму се дели селективна правда. И во еден глас ги извикува имињата на сите обвинети кои беа амнестирани за крвавиот четврток, почнувајќи од пратениците. Говори одржа роднини на Алими, меѓу кои неговиот син и неговата сопруга. Побара лично од премиерот да се заложи, Алими да биде на слобода. И потенцираа дека не бараат милост, туку правда. Кој сака да ги добие 7 години затвор, нека спаси човекот. Нека спаси човекот, где било, у река да падне или од оружје, тој добива 7 години. Тој не е толку. Он нешто правеше, нешто убаво, спасеше некого, а денес да е затворен. Тоа не го гледаме правда ние. Значи не сакаме правда да биде, да го имаме дома. Судиката Добрила Кацарска уште при изрекувањето на пресудата рече дека олеснителна околност за 7-годишната затворска казна за Алими била токму тоа што му помогнал на Села, но дека претходно веќе го сторил кривичното дело, односно дека не спречил насилство кое го гледало околу себе во собранието. По представката кај Народниот правобранител, дел од обвинетите за 27 април поднеле представки и до Хелсиншкиот комитет, поради тоа што се во притвор во Шутка се уште имаат и заложен имот. И сметаат дека е преседан тоа што гаранцијата за имот останала, а тие се веќе во притвор.